Акумулацијата Козјак е најголемо вештачко језеро по површина, длабочина и по должина во нашата република, а пред сѐ по вкупно количество вода во него. Језерото Козјак е долго 32 километри, некаде длабоко и 130 метри, а максимално растојание од едниот до другиот брег изнесува 400 метри. Се наоѓа на надморска височина од неполни 300 метри. Основата на браната е 500 метри, а круната или врвот се со должина од 310 метри. Тоа е најдолго вештачко језеро во државата. Вкупно бруто волумен на акумулацијата изнесува 550 милиони метри кубни вода, а има корисен волумен од 260 милиони метри кубни вода. Се наоѓа на надморска височина од 471 метар. Акумулацијата изобилува со рибен фонд, во него се ловат капитални примероци на македонска и калифорниска пастрмка со тежина поголема од 15 килограми. Пастрмката се лови на сите видови вештачки мамки, блинкери, силиконци и воблери. На Козјак е атрактивен риболов со влечење на разни видови блинкери и воблери со пловен објект, така наречен тролинг. На езерото Козјак се ловат капитални примероци на крап со тежина и поголема од 20 килограми, се лови на пливка, топченка, леп и разни видови на теста, подготвени од локалните мајстори. Се лови на современа крапска метода со олово на дно на разни видови на буили. Езерото поседува и патека за натпревари во крапски риболов, каде се одржуваат домашни и меѓународни натпревари со голем улов. Езерото изобилува и со бела риба, како крап, караш, црноперка, клен, скобал, белвица, бела мрена, кои се ловат со природни мамки како леп, разни видови црви, ларви, пченка и пченица. Поради неговата голема длабочина, атрактивен е и риболов на капиталци кленови со тежина поголема од 4 килограми, од пловен објект, на тешки блинкери и воблери, на охридски блинкери и на разни видови мушици.